Синоќа, работниците, синдикатот и менаџментот на Баргала се договорија за условите за работа во идниот период. Почнувајќи од месец септември да се отпочне со редовна исплата на платите на вработените во АД Баргала и истовремено да се исплаќа дел од задржаните плати, не им беше исплатена во изминатиот период целосната плата, значи задржаниот дел да им се исплаќа во проценти. Од договореното задоволни се сите страни, а конечно работниците добија и писмено ветување од менаџментот дека во наредниот период платите, пензиското осигурување и останатите обврски од компанијата ќе им бидат редовно подмирени. Задоволни сме од постигнатиот договор, убедени сме дека ќе има работа, редовни плати, а ние ќе одговориме со квалитет и навремена испорака. Изјави вработена од компанијата. Сепак, што доколку некоја од договорните страни не го испочитува договорот? Тоа е спогодба, таа е обврзувачка за двете страни. Доколку дојде до неисплаќање, значи ќе бидат активирани сите законски механизми, значи трудовата инспекција, судски постапки и така натаму. Причина за последната средба на претставниците од трите страни беше дводневниот штрајк поради нередовни неисплатени плати и неизвесноста која работниците ја чувствуваа. Во моментов во Баргала работат околу 250 лица.